имаат одредени консидерации, морални, практични дилеми како и се справиле со овој радикален поляризирачки дискурс. На кратко да го поставам проблемот или феноменот на поляризација и да укажам на неколку. Ни вчера, ни утре. Нема бази решенија, нема парацеја, не постои начин. Обштествена поляризација има иста тежина или носи иста потенцијална различност во ставовите и во мислењата е еден сосема вообичаен или нормален дел од јавниот дискурс. И тоа спаѓа во еден од овие аспекти на поляризација. Од друга страна, она што го разликува овој феномен, овој феномен беше интересен да го разгледувам и од освен од некоја политичка перспектива и онака како